Уште две лица кои присуствувале на семејната веселба за новороденче во Охрид се позитивни на ковид-19, а за други триесетина сѐ уште се чекаат резултатите. Мекиците од пред две недели во Охрид полека оформуваат кластер на вирусот, чиј број досега се искачи на четири позитивни случаи. А со оглед дека голем дел од тестираните веќе и пријавуваат симптоми, таа бројка се очекува уште да расте. Во меѓувреме, епидемиолозите ги проверуваат и контролираат и контактите кои гостите ги имале со други луѓе деновите после веселбата. Во градот околу 90 ризични граѓани се држат во изолација, додека во самоизолација се наоѓаат околу 30 лица. Од Центарот за јавно здравје информираат дека последниве две недели двојно е зголемен и бројот на тестирања во целиот регион. Имаме дуплиран број на луѓе кои што се тестираат. Значи, ако минатата недела сме имале триесетина во Охрид и во Струга вкупно, сега имаме преку 70 лица кои што се тестираат, што говори дека или совесноста се зголемува, или луѓето со симптоми веќе чувствуваат и доаѓаат овде. Значително е зголемена и бројката на ново заболени граѓани од вирусот во Охрид последните неколку денови. Ако заклучно со 5 јуни вкупниот број на заразени лица изнесуваше 26, сега само во последните четири дена ковид-19 е дијагностициран кај нови 11 лица во Охрид и 17 во Струга. Алармантно е тоа што се појавуваат и нови кластери и во двата градови, но и во струшките селски средини, каде опасниот вирус од селото Лабуништа почна да се проширува и низ околните села, а досега битката со него во струшкиот регион ја изгубија вкупно 21 лице. За тоа дали ќе се појават ново заболени граѓани од викендов, кога градовите беа максимално туристички посетени, ќе се знае за околу 10 дена, велат епидемиолозите.